Емилија Јончевска е ученичка во основно училиште Кирил и Методи во Битола и е петто одделение. Нејзините амбиции се фудбалот и тимот на Барселона, за кој навива и ги знае сите играчи. Добро игра фудбал и е добра ученичка. Се надева дека еден ден ќе има шанси да го бодри својот тим на Ноу Камп. Одлична фудбалерка, најдобра ученичка, весел дух и голем другар. Број 6, Емилија Јончевска, Барселона.